Обезбедивме и 56 милиони евра за градба на водоводи и канализациони мрежи. И помогнавме со тоа и на општините. Како оди овој проект? Ова е многу прифатен проект од сите општини, претседателе. Министерство за финансии има резервирано средства од 59 милиони евра преку Европска инвестициона банка. До сега има преку 43 проекти реализирано, или отприлика 12,4 милиони евра. Моментално се градат преку 20 проекти, односно преку 7 милиони евра директна помош за општините, а ни остануваат уште многу, многу средства за да аплицираат општините до Министерство за транспорт и врски, а ние да ги обезбедиме, односно да почнеме да ги градиме. Има општини што одлично ја тераат оваа работа, но има некои општини што послабо ја работат, пример Куманово, треба да ги молиме да аплицираат, но има општини што секоја чест експедитивно и брзо доставуваат до нас проекти и ние ќе продолжиме во иднина, бидејќи се многу важни проекти за населението. Почетно. Ова е разликата.